Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојавте уште едно издание. Вечерва емисијата пред се ќе посветиме на здравјето. Имено денеска и светски ден на дијабетисот, а некако во тој повод, иако нема да биде конкретно, со мојот драг пријател Миодраг Стојановиќ. Знам дека си Стојановиќ, него дали да те кажам од Новус или да те кажам од Продимет или од Health Club или да те кажам од председател на Сдружение на нутриционисти, уште Да, и од Джудо Федерација. И од Джудо Федерација. Генерален секретар, да. Не, навистина ми е многу драго кој ќе се сретнам и приватно, па и професионално со тебе. Убаво што ме подсети, ти ме подсети дека е денеска ден на дијабетисот, да. А ја го заборавив тоа бидејќи прочитав факт дека во Македонија има регистрирано 136.000 дијабетичари. Ќе прозбориме за тоа. Те поканив, ми треба помош да ги разберам некои механизми, бидејќи колку и да збориме, тоа е неверојатна темава. Имено влегуваме во овој период на промена на температурата. Иако се уште се топли, очекуваме малце поладно, но овој премин секогаш носел пад на имунитетот. Поточно, синуси не фаќаат, грипови фаќаат, вируси фаќаат. Помладите, поиздржливите некако им е подобро. Но луѓето имаат проблем, нема здрав човек просто. Како да си помогнеме? Па те молам, еве вечерва, бидејќи добро ја познаваш оваа материја, нема да збориме од медицински, ќе збориме како совети за подобар начин на живот. Добро вечер уште еднаш. Благодарам за поканата. Навистина ова се неисцрпни теми. Јас секогаш сум спремен со добри совети за луѓето, нормално од поглед на нутриционист, а секако и искуството што го имам, нели, како што кажа и ти, и од спортот, и од останатите работи, со кои се бавам цел живот, да ги споделам со вашите гледачи. Навистина е тоа еден поголем проблем и добро констатира дека што се случува, дека луѓето како стареат све потешко им паѓа, почесто ги фаќаат инфекции, настинки и така натаму, и тоа е у принцип проблемот број 1. Имунитетот повеќе паѓа кај возрастните луѓе отколку кај децата. Why? Зашто? Заради тоа што луѓето се презафатени со работа, со некои си странични обврски, со бесконачни состаноци, со работа место 8 сати ќе работам 10 сати, со постојани стресови и така натаму. Нашиот организам како совршена креација, нели, има своји механизми за одбрана, нели? Меѓутоа вие ако не ги слушате исто како во автомобилот, нели, ќе направиме една компарација. Ако вас некоја сијаличка постојано, нели, се уклучува и вие не реагирате, еден ден таа сијаличка нема да ќе престане да блинка, меѓутоа ќе застане и возилото, така. Вие ќе добивате настинки, ќе добивате главоболки, ќе се чувствувате малаксано, ќе се чувствуваш вака, онака, меѓутоа ништо не преземаш. Не преземаш ништо. Па знаеш до времето, само ќе се наоѓате оправдување и така натаму. Обврски имам, работа имам така, и така натаму. И немам време за себе. Второ, како и многу интересно почна, знаеш што, мислев ќе речеш пушиме, пиеме, загаден воздух и така натаму. Но прво велиш дека мајндсетот. Апсолутно. И како поминуваат годините, ви друштво за шетање по планина немате, за спорт, за рекреација немате, за кафана ќе најдете, нели, за ова е проблемот. Меѓутоа децата нели да ми кажеш дека е добро у кафана да идеме од време на време за имунитет. Фала. Зависи што ќе конзумирате. Меѓутоа еден од поголемите проблеми што се јавува и што ние си го прекитуваме и најстрашна работа што се навикнуваме, тоа е стресот, нели? Тоа не е првата кошница. Значи ние пак ќе кажам, имаме една совршена креација. Човечкиот организам е најсовршено нешто што е направено. Вие само што ќе земете, еве еден податок ќе ви кажам. Вие кажат ти дека на пример во Македонија има 130.000 заболени со дијабет. Во Србија, во наша околина, која има некои се 8-9 милиона жители, има 700.000. И плюс 450.000 се во фаза на докажување. Се чувствуваат лоши и уште не отишле да видат што е како е. Во светот секој 11 човек има дијабет. Се проценува дека до 2040 година 640 милиона од светот ќе бидат заболени со дијабет. И се ние јаде да резимираме што го ствара тој дијабет, нели, не мора да биде тип 1, може и тип 2. Нередовната исхрана како број 1, намалена физичка активност, преобилни оброци,
преголем внес на јаглени хидрати, преголем внес на трансмасти и процесирана храна. И веќе тука да не продолжуваме понатаму, нели да не бидеме досадни, зимете зеленчук, зимете јаволки, зимете, нема некој што не го знае, врапчињата го знаат тоа. Меѓутоа, ние денот лошо го потоа ги правиме многу лоши комбинации. Кога ќе добиеме ние пад на шекерот, ние доаѓаме во една фаза било што да ставиме во уста, без разлика дали е процесирана храна, не процесирана, веќе не размислуваме трезвено, прво што ќе дојдеме само да го задоволиме апетитот, бидејќи организмот така функционира. Вие во еден одреден период кога ќе внесувате на 3 до 4 часа храна како енергија за организмот, вашиот организам никош нема се дебели депоа да ствара. Организмот ствара депоа кога нередовно му се внесува храна. Јас како предизвик ви го давам, вие слободно прашате го било кој што има прекумерно. Јас сум неухранет. Јас сум неухранет. Така е. Значи било кој што има прекумерна тежина ќе каже јас еднаш дневно јадам и кажеш и вода да се напијам. Па затоа и складираш. Така. Значи вие кога ќе почне у 1 сат да јаде или у 12, тоа нема шанси, тој организам од се разбудил во 8 до 12 до 1 сат ништо не внесош, тоа не. Мики ме потсетува на мојот прв пес кој не знаев како да го чувам, да дете. И комшијата мој вика, дали приметуваш, вика дека твоето куче кога ќе му даеш јадење ја закопува храната. Така. Викам не, а зошто века? Затоа што е гладен, нема доволно храна. Така, и мора да складира храната и така. знае дека нередовно му дава. Јас се посрамив, што ја мислев мајка ми, татко ми и она малце го запустевме и после се свестивме што треба која редовно и така натаму. Не се аналогијава ми е малце глупа, ама не можам да ти опишам колку силно ме асоциацијава на ова. Луѓе јадат еднаш дневно. И тоа е хаос за организмот, така е. Значи, вие шок му правите, организмот преоѓа во една алфа состојба, каде што веќе не ги слуша информациите што поминуваат низ мозокот, дека треба тоа да се направи, тој влегува во тоа исто кога нели ќе ви дојде некоја си опасност, па надбубрежната железа лачи адреналин и вие веќе не сте во тоа и сега тука е тоа. Затоа нели се тренираат и полицајците и војската, нели, у тие ситуации кога се така и организмот реагира или страв кога ќе ви дојде нешто или не знам што таму и така дале. Чекај да те разберам, ти многу стручно го кажуваш, ај уште еднаш да го парафразираме. Значи, кажуваш дека оној напад на глад која ќе го добиеме, ние потполно губиме контрола. Апсолутно. И дај било што само паднат ми е шекерот, ова она да каснат. И често пати жетта и глад у тој момент не може да ја разликуваме. Некојаш премногу жедни може да бидете да конзумирате храна. Или ти се јаде нешто многу благо или нешто многу солено. Е сега што е трикот, како да се надмине таа состојба? Еве искрен да бидам, ти си ми помогнал да ослобам многу килограми. На 3 до 4 часа ќе внесувате храна. И покрај тоа пак се случува. Значи многу поретко значи било кој од искуство и кажам и клиентите што ги имаме во доктор Робинсон, значи точно ги предам, значи на сите клиенти, значи вие не треба да сте не знам колку паметен било кој, ќе седне на интернет ќе чита диета, меѓутоа не е секоја диета за секого добра. Заради тоа што секој има своји потреби дневни. Не можете вие да му направите на некого диета, а тој има потреби, например, 3000 калории, вие му ставате 1500 или 1800, 2000 и така натаму. Значи морате точно да знаете. Состојбата, посебно кај жените имаат пад на железо заради циклусот, заради општата состојба, ради сами диети што си прават и така натаму. Во диетата треба многу внимателно да бидете. Исто и при тренирањето. Често пати се случува, има неколку пријатели, нормално да не ги именувам, што добиле совет од некои си квази тренери, вакарај и при напор топ се откачува тромче, па инфаркт, па едва го спасиле, па ова се случило, она се случило. Значи, нели, заради тоа што не може туку така. Значи, основно што мора да се направи, мора со храна прво да се почне. Не со вежбање. Вие сте направили некој направ, да кажам 130, 150 кила или треба да има 80, 90 кила и тој сега јас ќе почнам, ќе трчам, и случајно така. Може да прошатки лагани едно друго, додека не се донесе тоа во баланс. Али вие во денот 5 пати ако јадете, во неделата тоа ви се 35 пати, а ќе тренирате 6 пати, се, нели, балансот го нема. Ако вие почнете со храната да внимавате, нормално ако не можете тоа да го направите, ќе земете водство, ќе земете нутриционист кој професионално ќе се бави со тоа. Нормално и тој треба да биде сертифициран, да ја знае својата работа, да е дел од некоја си приказка. Не? Затоа ние се обративме, станавме дел од приказката на Продимет, која е холандска фирма брендирана,
и која точно знае и вршени испитувања на Хавард универзитетот, вршени испитувања во Холандија, Холандскиот универзитет, и точно знаат до каде што треба да направи. Ние за секоја нејаснотија се обраќаме таму. Меѓутоа, едно од податоци што ми кажав за имунитетот, да се вратиме за имунитет и диабетот. Да. Прво тоа да го кажем, после за храната ќе да. Значи, вие во секоја минута внесувате во организмот по 8 микроорганизми. Секоја минута. Тоа значи да, веќе сте не уште нема да никој не диш. Значи, тоа е дневно, значи негде по проценка околу 10.000 микроорганизми. Значи, првиот одбранбен систем на секој организам е имунитетот. И вие сега после ќе збориме како го нарушуваме. Значи, зборам внатре од сите оние ензими што ги имате, да не кажам најсилниот ензим амилазе, да не го зборам пептазето доле што и така натаму. Полека, ништо не знам, ова француски е за мене. Bonjour monsieur, je sois. Што е амилазе? Еле кратко ќе го спомнеме, нели да не навлегуваме во тие објаснувања да се правиме дека доктори, лекари. И тоа амилазето е еден силен ензим кој у принцип ја преработува храната. Затоа треба и нели кога дискутираме за добро обработена храна во организмот, која е џвака, треба доста се џвака. Со џвакањето сем што ја ситните храната, нели, се активира ензимот амилазе, тоа ја преработува храната. Значи толку е силен. Но како он делува врз микро, значи така ги уништува нормално заради тоа. Така. Значи не е само стомачната киселина. Не е само така, апсолутно тоа е веќе во втора или во трета фаза. Па имате тука жлезди и така да, тоа да не зборим. Океј, ако има потреба ќе се вратиме, но да. И сега викаме ток. И сега што го нарушува тоа, нели? Ние дискутираме, значи збориме за метаболизам, збориме за имунитет. За имунитет. Дали ја завршивме приказната за диабетот, пошто многу е широка приказната за диабетот да го почнем, али едно од носовите работи, основоположникот на теоријата за здрава исхрана, тој е Джек Блекбурн од Хавардскиот универзитет, во кој учествува во изготвувањето и на исхраната за Продимет. И сега што се случува? Тој професор добил налог од американската влада заради тоа што таму имат прекумерна тежина, луѓето се со прекумерна тежина, да испита зашто луѓето има прекумерна тежина и која е главната причина за диабет. И он после долго сежни испитувања, што се случува? Сватил дека луѓето нередовно се исхрануваат и сватил дека луѓето премногу конзумираат процесирана храна и немаат телесни активности. Значи, кога они го сватиле тоа, значи он точно е постел теоријата. Вика, човек што јаде 5 пати помалку, прво никош нема да биде гладен, тогаш организмот влегува во еден ритам. И кога има ритам организмот, нема да проблеми. Втора работа е да дискутираме што го нарушува имунитетот, како што кажавме. Имунитетот најмногу го нарушува стресот, конзумирање на храна со намали нутритивни вредности или без нутритивни вредности, во која спаѓа процесираната храна, немање на телесни активности и премногу внесување на шеќери. Значи, во све веќе почва на шеќер. И таа процесирана храна на сите ќе ни дојде до глава заради тоа што веќе производството на храна стана бизнес. Значи, секој што го произведува без разлика производот што е за храна, гледа да трае што подолго. За да трае што подолго, една од методите е вакуумирање. Меѓутоа се става и многу хемија за да трае. Нели порано знаеме, млекото 2 дена, 3 дена и после тоа нешто. Сега млекото ни трае и така натаму. Уште еден податок кога сме кај млекото, денеска го прочитав, вршили испитување зашто жените од Јапан немаат карцином на дојка. Нема заради тоа што не конзумираат млеко и млечни производи. Да, генерално на истокот они се и нетолерантни спрема чистото млеко. Може би млечна преработка да, но они генерално нивната исхрана, кога идат веќе на млечно, они немаат сирења кашкавали, они повеќе идат на тофу. Тофу, да, ја ги разбирам. И таква има исхраната едноставно. Таму сточарство, краварство многу слабо. Така. Меѓутоа и начинот на кој се третираат кравите во последниве децении е производството на што повеќе млеко. И таа е нормално. И се стават инекции за да и се активираат повеќе млечните жлезди, се храни со концентрат,
кога се вештачки се оплодува, телето веднаш се трга за да не цица и така натаму, па кравата произведува хормон кортизол и така натаму, хормон на стрес, тоа се влегува во млекото и веќе ние имаме некоја си бела течност која нарекуваме млеко, која у принципи немаме потреба днес. Меѓутоа, нели во нашата трпа, така, хормон на стрес. Не, знаеш зашто ми е добро? Затоа што наскоро очекувам психијатар да ми дојде, да збориме за напади и за паника, кои најчесто доаѓаат од животни кои се во стрес, дали преку млеко, дали преку убивање и во црвеното месо, така што ова ми е добар податок. Ти благодарам. Да продолжиме за и сега зборувам за имунитет. И сега паѓа имунитетот, нели зборевме на почеток, посебно кај повозрастните, заради тоа што немаат време кога да го смират организмот. Организмот нонстоп е во некоја се алертна фаза. Нонстоп е во движење, нонстоп се трча лево, се трча десно, сите викенди се искористени за да се работи или да се прави нешто и така натаму. Значи тоа во источњашката култура го нема. Они имаат медитација, имаат лесни телесни вежби, имаат прошетки, тајчи, вајчи, значи многу работи имаат, нели? И луѓето точно ја сватиле дефиницијата како да се живее. Како да се живее. Една од приказките која беше дека на островот Хокаидо живеат најмногу. На второ место беше најдолго, да. На второ место Хунзите. Хунзите ги немаше во описот. На второ место беше Андора од нели она кралството што е помеѓу Шпанија и Франција, така? Заради тоа што решени социјалните проблеми, немаат толку стрес едно на другото, луѓето се посветуваат на себе и така. На трето место што ми изненади вика островот Ипсос во Грција. И тоа беше за препастувачки. Ипсос. Зашто вика на Ипсос? Заради тоа мене доста и комично беше тоа, вика, па луѓето таму вика они имаат една островска политика. Прво и основно секој што ќе чува домашно животно, они земале магариња да чуваат, добива по 500 евра. Тој вика се зима вика 10-20 магариња, по 500 евра ќе добие, да кажам, 10.000 евра. Не ги гледа, тој ќе ги пушти, нема каде да избегаат магарињата. Се вртат тука. Абе не ме запрекавај, Мики честно. Си произведува, нема стрес, си произведува, узо си произведува. Зошто им се магарињата? Зошто ги субвенционираат за магариња? Дека ќе се бави со сточарство, нели? И добива субвенција од државата. А они имаат посебна филозофија за остров. Ако си живееш на остров и ако се бавиш со нешто, значи плюс добиваш некој си бенефити од таа работа. Така, они за не избегат од остров, што многу острови има, така, и он шо, бре. Магариња. И сега чувај, тој е релаксиран, не се закира за ништо и така натаму. Значи, ја обожавам грците. Цароите. Нема шо да им се лутиме, можеме само да учиме. Но предпоставувам дека сличното и го имам читано и за Крит и за други, каде што животот им е едноставно многу убав ритам. Станува 7 са бајле, појадокот, станувањето трае 1 сат, па додека да отиде. Не, ја ја гледам сопругата моја, станува, она работи во администрација, тоа е стрес. Станувањето, кога попрво кафето, цигарата, имало такси, немало такси, па се обраќав денеска, пробував да отидам да ставам зимски гуми. Човек, леле, што беше ова? Се вратив, свртев круг и онака исцеден без енергија. Истото го направив после 2 сати со велосипед, во уште поголема гужва, никаков стрес. А пази, низ уште погуст обраќај. Право, 200%. Во Турција исто тоа се случува. Значи во Турција исто, во Истанбул бевме, гужва голема, сите што се возат со моторчиња поминуваат вака онака. Меѓутоа сообраќајот иде како река, нема проблем, луѓето се доста корпоративни, дури жмигавците не се гледат меѓу себе со ракце, мафтат и така. И не да се вратиме ние на темата, доста интересантна. Имунитет збориме се. И сега што е во суштина имунитет? Имунитет, вака, тоа е првиот обрамбен механизмот на човекот. Па ја не знам дали има втори или трет, освен карате, ако вежбаш или джудо. Има, али прв кога доаѓаат, нели, бактерии, вируси, микроорганизми се активираат, тоа се Т и Б клетките кои се вака. Т се за препознавање на вирусот, а Б треба да Т се развива во тимусот, Б се развива во сршта, коскената срш. Значи, те лимфоцитите кажуваат да, има тука натрапник, Б произведува антитела против нив. И така, нели, ние добиваме слоза. Имаше многу интересантна работа. Ние добиваме, доврши ја реченицата? Добива така и добива антитела, ствара организмот против тој вид на микроорганизми или на вируси.
Фала, информација. професоре, знаеш како те слушам? Браво. Фокусирано. Тоа најинтересантно било уште 430 година пред нашата ера во Атина и таа е позната како атинска куга. Значи тоа било добиле дали сипаници, претпоставам дека добиле 430 година и луѓето немале што да прават. Меѓутоа почеле да ги луѓето да ги стават на различни места, нели, од различни подречја биле, тоа е најпозната таа. И докторот се викал Тимуси се викал докторот и он вика вака: дајте да видиме кој најбрзо ќе оздрави. И приметил дека луѓето кои иделе надвор и биле повеќе на свеж воздух и јаделе свежа храна и се враќале повторно, за тоа време, нели, тие што биле од другите места, што вршили достава таму, приметил дека кога биле на свеж воздух и јаделе здрава храна, брзо им се опоравил имунитетот, зашто мала концентрација од тој вирус примиле во себе или од микроорганизам, нели? И тие кога се враќале таму веќе створиле имунитет. После неколку идење враќање, а тие внатре што биле, зашто преголемо било нападот од вирусите и количински се, организмот не можел да се избори. И тоа е постел, нели, теоријата дека со овие сипаниците и така натаму дека може да се прележат, така натаму и да се створи самиот организам да створи антитела и имунитет. Тоа е оној, нели, првиот го добиваме со раѓање, а вториот го добиваме после тоа со години го ствараме, нели? Па кога не би имале таков имунитет, би биле готови. Ние као човештво немаше да обстанеме. Тука малце се клати оние тезите за сите овие 60 вакцини што треба да ги примеме наводно. Да, и така. Така да не навлегуваме во таа тема. После нормално и Луис Пастер кој е направил и вакцините, после и Роберт Кох, нели, што добил, он ставил, да кажам, мали концентрации на микроорганизми и на вируси во организмот и организмот да може на време да створи антитела и така натаму, што, нели, постигнале ред други работи. Втора работа, или да кажам, сем, нели, зборевме стресот или трета, четврта работа веќе, тоа е дека ние внесуваме помало количество на витамини, на минерали, на микро и макронутриенси кои се потребни од храната, кои организмот добро ги прави симбиоза и ги претвара во корисни соединенија за организмот. И се што се случува тука. Вие, нели, кога ќе не може некој да оди, што зима бастум, зима, ако не може да оди со бастум, зима штаки. Ако не може со штаки и со бастум, седи во количка. Така е добро, затоа и дискутираме на далечниот исток има две билки медицински печурки се сеја. Тоа се печурки, а ние... Чекај уште малце за пред да почнеме. Имаме доволно време пред да почнеме. Не само да ги спомнам дека далечниот исток, сем ние што дискутираме за две, има плејада на печурки кои ги употребуваат во секојдневната исхрана и така натаму за да го подобрат состојбата. Ние сме живи и здрави. Така е. Како европски народи кои не сме имале комуникација и контакт со далечниот исток. Така. Живееме во стрес и така натаму. Една од основите на нутриционизмот е да јадеш храна од твоето поднебје, од твојата околина и така натаму. И сега, јас со вас имам направено неколку емисии со некои колеги, рейши, кордицепс, од не знам, од ваму, од таму, хунза масло од ондека. Сега, мене не ми е во корелација со онаа филозофија дека треба да јадеме од своето поднебје. Значи, ние очигледно дека здравата храна ја имаме овдека и дека нам ништо не ни треба. Но има еден факт, дека домат од 62 година, ја имам најдено, тоа не можам да ти го дадам, тебе ќе ти биде многу... Добро, малце. Ги стресовме, ако задремаме... Нутритивната вредност на домат од 62, кој сум се родил, и денеска е за скоро 50% опадната. Збориме дури и органска храна. Така. Значи, количината на витамини, на корисни минерали и на се е опадната во секое растение. Збориме и за лук, збориме и за кромит, нели све оно што го збориме како здрава храна. И сега се наоѓаме во проблем. Лекарите ми викаат, например, професор Гриновски овде вика, ја не сум за суплементи, никако суплементи. Да, ама ја за да имам количина на витамини од еден дома, треба да изедам 4. 4, така е. И со тоа ќе натепам малку повеќе јаглени хидрати, па и шекер. И ќе се зезнам туку у целата игранка. И се губи тој реален баланс. Се повеќе се збори за таа супер храна,
која во смисла е најнутритивна и има најголем бенефит организмот за неја. Една е од нив, барем за ова поднебје, знам доматот. Ама, за жал, не можеме да го исцедиме онака да го направиме како што некогаш природно бил силен и полн со витамини. Се повеќе збориме и бараме сега на далечен исток. Што е тоа? Дали е тоа добро за нас да внесуваме во исхраната искуства на индијанци, на јапонци, на кинези, на финци и така натаму. Од таков еден филозофско-идеолошки аспект ми интересира, нутриционистички дали е тоа во ред. Значи, ние кој ќе бидеме судрени, значи, пред себе кој ќе имаме еден огромен проблем, што се вика дебаланс во исхраната, значи ние мораме да бараме чаре како да го надокнадиме со некои си мали суплементи или додатоци во исхраната. Нормално не зборам тука за хемиски суплементи, зборам за суплементи кои се извадени од природата и нормално спакувани и принесени пред луѓето. Заради тоа што точно е констатацијата дека нели ние треба да се јадеме што имаме на подрачјето, меѓутоа сега што правиме сутрина сме пред со недостаток на витамини и минерали во онаа храна, плюс тоа стануваме секој ден, секој ден имаме потреба од све повеќе и повеќе храна, витамини, минерали за да го одржиме организмот кој нонстоп го притискаме да функционира како што, заради тоа што колку можеме ние стрес да издржиме. 1, 2, 3, 5 години, а ние кога ќе се завртиме позади себе, ние сме под стрес под 10-15 години, веќе него ни приметуваме. Приметуваме дека имаме стрес, кога ќе отидеме негде 15 дена да се одмориме, викаме, уф, колку сум бил уморен, нели тогаш сваќаме. Нели кога ќе се најдеш дека шубри колку сум бил гладен, кога ќе видиш во чинијата колку сизел. Значи тие работи се секојдневно присутни. А од надвор што ни доаѓаат, нели, како што беше женшенот, како што беше решито, како што беше комбуха и така, тоа се све добри работи кои луѓето со истражување доше дека помагаат кон во исхраната и во добро развивање на организмот. Значи добро е тоа што го правиме. Апсолутно. Значи порано е било тешко достапно. Значи ние знаеме дека некоја храна постои таму, меѓутоа како да ја донесе, имаше она акаи бери што беше. Кефир, акаи бери, риши, кордицепсот, многу разни работи се внесоа и така натаму и така. Еден заслужен јабев за магнезиум хлоридот, луѓето, тој минерал и тоа не е некој лек, туку минерал кој заради стрес и заради лоша исхрана ни недостасува, а користи за исфрлање на вишок на калциум од организмот, а ние ко ненормални конзумираме млечни производи претерано. Браво, така. Претерано. И тоа прави голем проблем на организмот. Млечни производи. Дури еднаш ми имаш речено, знаеш што е Јанко вика? Оти многу те гњавев, ти ми рече, ај исфрли све млечни производи, па јави ми се за месец дена како ќе бидеш. Еве, продужиш све што сакаш јади, ама ништо млечно да има, ни еден производ со млеко у него да нема. И на вистина, што да ти кажам, прво е тешко, ама второ, спиењето од 4 ми се продолжи на 6 часа. Значи сите што го послушале тој совет дошле до исто и прекумерната консумација на месни преработки. Сувомесните посебно се ставени на листата тоа, меѓутоа што се работело во изминатиот период на вкусот. Значи, само да се направи некој производ што ќе е вкусен, му се додава арома поголема, веќе почва и со ракиите тоа да прават, нели? За да може повеќе ушубаво мирис едно друго и нормално веќе се приметува дека премногу е ставено од тоа нешто. И вие да, тоа е вкусно, секојдневно се конзумира, па добро еднашка не е, па 2 пати не е, па 3 пати не е и отиде тоа е така натаму. Ке луѓето треба ред, често пати луѓето редот во исхраната го прават. Значи, секој човек кога ќе стане, заради тоа што заради вршење на метаболните функции на организмот станува собајле дехидриран. Прво што би требало да направи хидратација на организмот. Значи би требало 1 до 2 чаши вода да се напие, без никакви додатоци. Па после да пие ако сака чај, па да прави додаток со лимун, со ѓумбире, нали прво е најосновно да испие 2 чаши вода. После тоа сите и нормално треба да ручек да направи. Значи, прво организмот да стартува, значи не може возилото без гориво и без улје да трчи, така и не може организмот да трчи. Нека биде тоа добро, нека биде овошје, нека биде имаме сега е период кога има све, нели има и грози, има и јаболки
Сега искачат и јапонските јаболки, до вчера ние не сме ги ни гледали јапонските јаболки, а таа е изобилство на минерали и витамини. И што е најзгодно, никој не ја ни прска се уште калинката и нема потреба ни да се прска. А калинката веќе да не дискутирам колку е витаминска боба. Апсолутно, апсолутно. Не дискутирам, уопште не ја треба, што тоа е рачунат како трн, или па колку ќе роди, толку родила. Кај калинката треба само добро да се наводнува и една битна работа да се внима заради тоа што многу брзо кога има ветер, калинката се удира од трњата и се отвараат дупки во самата калинка и ја напаѓаат и не за микроорганизми, се всадуваат разни муви и ја скапуваат. Иначе од калинката нема подобро. Или дивата боровинка, тоа е нешто неверојатно. Значи различен е вкусот 200% во однос на питомата боровинка. Да, ама луѓето боровинка. се чудат и ти викаат, чекај, ја идам у 100 комак, идам Да. Уверо. Али добро е да излезат луѓето и летно време кога е периодот да берат и чаеви и така натаму. Едно ќе си само не ги терај екскурзија. печурки, жити се оти. Не печурки, чаеви, заради тоа што чаевите веќе ги препознаваат. Дали е тоа кантерион цели ливе да има да со кантерион. Дали се мајчина душица, тие што знаат нека ја берат. Па кога ќе дојде, може ако знаат кај има дифлук или сремуш и така натаму, тие што се препознаваат, некои си може да ги берат, цикорија може да берат. Ајдучка треба, ќе ја најдат, меѓутоа има 7 различни врсти, нели дискутиравме еднашка за ајдучка да треба. И ред други, или оној планински чај што го имат и тој и така натаму узе едно планинарење и нормално да внимава да не ги корнат со секоре, него да ги сечат само врвовите така. Што да прават овие што не можат? Да речеме луѓе кои се постари Па водени, повредени. Можат во парк, имаме градски парк е прекрасен и покрај ке да отидат да се прошетат. Секогаш лесни прошетки се добри, така никој не бара од нив да трчат. Нормално и трчањето е лошо, нели заради ударот што го имаат во коските, во зглобовите и така натаму, не треба тоа да го прават. Значи велосипед, прошетка. Одлично, браво. Тоа е тоа. Не треба ништо друго. Ако можат да имат услови пливање, ке пливањето е тоа добро све. Меѓутоа, нели оној хлор што го додаваат и така натаму и тоа веќе корне тоа. Ама не гледам дека нешто им смета на спортистиве. Па понатаму ќе им засмета. Сега за сега на или оние што работат во продавниците што носат се. На подолг рок последиците од хлорот? Што прави хлорот? Апсолутно, значи тоа е како отров да во мали количини да внесува. Ние тоа го имаме во водовод. Ама добро, тоа се мали концентрации. И во водовод тоа е помалото зло што го имате, по-големото зло во водовод се старите цевки. Иначе водата е прекрасна и така натаму ние имаме изузетно добра вода. Така, значи малата концентрација нема. Али вие сте нонстоп кога сте во базенот се стават поголеми концентрации. Ајде сега има оние што се нови методи на уништување на бактерии со ултравиолето и заради така да тоа веќе има. Али на отворен, прошетките на отворен се добри, возење точок е супер и така натаму. Значи свежа исхрана како основа прва борба ако веќе имаме нели како го рековме, нашиот имунитет е првата одбрамбена, ние физички, кои не го контролираме, ние физички нема можеме да му помогнеме со здрава храна и прошетка. Тоа се значи првите работи што можеме да ги направиме. Доволна хидратација на вода. Значи мораме ние да го мотивираме организмот и да ги исфрла токсините. Значи трета по мојата листа некоја си на болести, сем што е на прво место од незаразните болести дебелината, што ги уништува сите луѓе. На второто место е прекомерното конзумирање на алкохол и цигари. Значи луѓето не знам дали се свесни што прават цигарите на организмот. Меѓутоа тука дојде како мода, вие што повеќе кажувате некои работи дека не се добри, нели сандвичите од Макдоналдс нечинат, луѓето се повеќе ги зимат, нели? Да, е само Макдоналдс. Што повеќе, нели? Да, и сите останати сега, нели? Пушењето изузетно голем проблем. Значи вие на организмот и се тоа, ајде сте посилен, на почеток не чувствувате, тој се полека ги затвара, тоа чискатран внесувате внатре, сем никотин што внесувате, да не дискутирам. Тоа е тоа. И на трето место и ги навлекува луѓето и многу тешко. Страшна работа, страшна работа. Стравот не успел да ги Па нешто мора, значи не денеска, утре. Да видиш како се борат кога ќе се пред крај, после све прават, дај ова да направам, дај она да направам. Трета работа, луѓето премногу си ги прекитуваат, тоа е остипацијата или запекот. Значи луѓето секој втор трет човек ради стресот има или има проблем со варењето. Апсолутно не со варењето, има проблем со застојот во цревата, со празнењето има проблем. Тоа е огромен проблем, зашто тоа ви се токсини кои ви стојат во организмот.
Значи морат луѓето да направат, а тоа ќе го подкрепите со добра хидратација на организмот, а организмот ги црпи течностите од дебелото црево. И се ако имате внатре токсини, што ќе направите? Ништо не може да направи. Значи битна работа е тоа. Да, празнењето е битно. Господин Стојановиќ е во право од медицински аспект. Кога внесувате течност, таа не се абсорбира од стомакот или од тенкото црево. Исклучиво од дебелото црево. А тоа е единствено со двојна перисталтика и знаеме зошто, затоа што треба да ја прибере отпадната материја за исфрлање, да ја подготви. Колку подолго тоа стои таму. Но за да тоа треба целулоза, треба свежа, треба зелено, треба све треба умерено да биде. Избалансирана, затоа се вика земете избалансирана исхрана. И се не сакаме да бидам досаден као секој искача на телевизија, некој кажува јадете тоа, јадете тоа. Меѓутоа, проблем, јас ги разбирам и луѓето. Тие кои ќе отидат на работа, главен проблем. Геврек и јогурт секој ден, нели? Ајде што ќе јадеме. Еве ги гледаш и твоите вработени, истата приказна. Значи има вака онака. Советот што е? Значи, порано, например, кога идевме на училиште, тие што носеа сендвичи од дома спремени, викавме, овие се сиромашни, немаат пари да си купат сендвич со плескавица, нели? Меѓутоа, времето се смени, тој е богат, тој што има дома да спреми, нели? Па точно ќе си направи, ќе си земе ржан леп, или ќе си земе пченкарен леп, или ќе си земе од интегрален леп, па ќе си направи хумус сам може да си направи, песто може сам да си направи, па да се стави разни додатоци таму и така натаму, и да добие оброк. Или да си направи, значи јас зборам нешто што може тоа да го исконзумира за 5, за 10, за 15 минути да не шета по рестораните. Колку сметаш дека здравиот начин на живот може да ги редуцира хроничните болести? Во смисла, бидејќи современата медицина никогаш не лечи хронични болести. Они даваат лекарства како да се супресираат симптомите. Да, но никогаш нема лек. Секогаш лекот за хронично заболување било во некоја алтернатива. Ама секогаш, еве 20 години сум со овој проблем, значи секогаш излекувањето од некоја болест која не може, дали тоа било висок притисок, лек против висок притисок, ја имам висок притисок, лек немам, за жал ги примив лековите кои супресираат, ама сега и дури и да почнам со здрава исхрана, јас сум навлечен, не можам да се сибнам од лекот. Лекарот ми вика, ова го земаш ти 10 години, не смееш, вика, до крај на живот ќе го земаш. За жал, тоа е дрогата, вика, тоа ти е жртвата, што мораш да ја прифатиш. Значи, јас сум утнал негде на 20-25 години, кога сум требал да направам таа промена во мене, ако не и порано, за да се превенирам во целата работа. Имунитет. Супер храна, имунитет, во овој период, зошто доаѓа до пад на имунитет? Зошто не доаѓа пад на имунитет, например, кога е љута зима, кога е минус 20, или кога е топло, јуни, јули месец и така натаму. Многу помалку вирусни заболувања, многу помалку. Дали тоа е во... Нели, некој ќе рече, сонцето ги уништува микробите, студеното ги уништува вирусите. Дали само тоа е објаснувањето или има нешто друго тука? Значи, и тоа е во поголемиот дел е вистината за микробите, за микроорганизмите и вирусите, дека они во такви временски услови не може. Значи, они најубаво им е ова време. Периодот од лето во зима, нели, има доволна влажност, има добра температура, може да се развиват и може да се движат низ атмосферата и луѓето, нели, тогаш се заболуваат и нормално тој не почнува веднаш со делување, него ќе во еден извесен период како хост ве користи, како домакин и после тоа кога ќе се развие во еден период. Меѓутоа, како што зборевме и пред тоа, најбитна работа е во тоа како организмот е прилагоден за таа работа. Нормално е јасно ни, нели, зборевме. Ако не имаме силен имунолошки систем, енергија која имаме, тој микроорганизам само што ќе биде внесен во нашиот организм,
ќе биде исфрлен. Зашто одма се лачат антитела, одма се ствараат секрет, нели, одма ќе почне тој дискрет. Не му дозволува да навлезе повеќе и да направи проблеми. Или ќе добиете вие некоја си дневна температура, тоа значи дека организмот се изборил со него и значи да не се вадиме од памет кога ќе потече носот и кога ќе качиме малку температура. Тоа значи дека организмот се изборил со тоа. Меѓутоа, нели, во ние одмаш земаме средство за спуштање на температурата. Меѓутоа, зимно време ние сме повеќе во затворено и повеќе луѓе и после почињаат, нели, вентилатори со што внесуваат воздух, нели, сега зградите се затворени, тоа е пун со микроорганизми, нели, организмот секојдневно се содружува со тоа. Парното затворено го суши воздухот, недоволна влажност, не се отварат, а летно време, например, повеќе сме на отворено, има циркулација, се шетаме повеќе и така натаму. Пак ќе кажам, оние прошетки живо значат, значи не случајно е кажано и влезено и во сите лексикони дека најбитно од све е да имаме ние дневно 40 минутна прошетка. Порано и се уште важи. Порано, например, излетите се правеле, луѓето ќе отидат, ќе се на трева и тука се прави она што го дискутиравме, измена на енергија помеѓу земјата и човекот. Морам да ти признам сега стварно со оваа изјава кој ќе ми текне дека секоја сабота и недела моите у Сарај и Сарај беше преполн. Сите идеа или у парк, или во Сарај, или на водно, или на Матка, или значи, Марков манастир. Важно беше традиција онака да излезеш од градот. И тоа градот не беше ни толку загаден, не беше ни толку преполн со луѓе, да речеме упола, половина од ова сега што беше. Па ете, некако имало, мислам дека е повеќе инстинктивно, дека инстинктивно луѓето си осеќале, си чувствувале дека им треба такво нешто. Апсолутно, значи големи мотивирачки кампањи имаше тоа. Дека луѓето треба да се грижат за семејството, да се сплотат, да имат време за своите деца, зашто на тие прошетки во природата децата ќе постават милион прашања, нели, зашто е тоа така, зашто е дрвото такво, зашто врапчињето така. Тоа ствара една информираност фамилиарна, меѓутоа и тоа кога ќе почне да се движите низ природа, дишате чист воздух, повеќе се пунат со нормално со кислород организмот, кога е оксигенизиран добар организмот, добро функционира, подобро се спие, подобро се јаде, подобро се учи и така натаму. Че тоа имало некоја си своја генеза и претходно. Така да сега зачудувачки беше, јас се сеќавам дека 80-тите години покрај Вардар трчаа само спортисти. Значи само спортисти никој повеќе. Денеска е калабала. Денеска е исто гуж, тоа е добро, значи полека се буди свеста. Ама го немаме Сарај, го немаме водно апсолутно, заради тоа што некако поблиску ни доаѓаше, порано паркот не беше толку уреден и кеот, сега ни е поуреден, нели? На водно пред 2-3 недели толку многу луѓе имаше, јас се симнував веќе во 9:30, 15 до 10 беше наутро. Веќе имаше маса луѓе, не можевме се разминеме од полицијата до средноводно на тој потек. После се разводнува малце што по различни патеки. Добро е сега укисела вода на расадник изградат многу згради, пошто многу здравје ќе ги испукаме, така да добро е тука, видиш кој ќе идеме на кај телевизијата и на кај работа. Мислам се губевме у тие дрвја таму. Тоа ќе биде страшно така. Али добро им е она, читам вика во Скопје, вика зашто дискутира дека нема зелени, вика, парк шума водно кокава и гази, баба, вика, по жител толку и толку метри квадратни имаме, вика, ние зелени. Викам, добро, параметри се нормално измислени и така натаму ли се тие направени од некој шеговијац, колку да исполни етерот и медиумите дека се случувало нешто. Имунитетот и загадувањето, дали оваа област е... Па да, позната област. Да, меѓутоа, видите, вие кога го загадувате организмот постојано, посебно со тие PM частички, па нормално во воздухот има и олово, има и сулфур, има и све, и вие кога секојдневно го зимате и тоа се налепува како лепак на органите и вие посебно респираторниот трак не може да функционира. Би сакал само да нагласам една работа, да искористам, дека PM10 частичките има и некаква шанса човекот да се избори. Но со PM2 не може. PM2 е толку мала да влегува во структурата на самата клетка. Кога ќе влезе таму нема систем, кога ќе влезе сега што е штосот? Ти можеш сега да се надишеш чад и така натаму, неве ништо не ми е, што ми фали. Но негде на 50-60 години, кога ќе се активира дегенерична клетка,
да не наречам што после станува со нејза и така натаму. Добро ме подсети, мене ми е најзапрепастувачки кога ќе ги видам оние што возат велосипеди организирано и тоа возат низ град, нели? Без маска. Без маска, без ништо и поминуваат, значи онака масовно одат по 20-50 се организира баш пред некој ден ги видава, тука камиони се возат, тука автобуси се возат едно друго. Нема ништо здраво во велосипед без маска. Тогаш се отварат порите, каверните се отварат, тогаш се дише воздухот едно друго. Мене ме исмејуваат и по социјални мрежи, бидејќи летно време користам маска. Не може да излезеш ти на отворено. Мотор, велосипед, тротинет без маска. Страшна работа. Мислам, ја го поддржувам велосипедот, треба да се врати, тоа е прекрасно. На некоја планина да се закачи на кола, да се отиде тамо, да се повози на кола назад. Но, и да се вози низ град, но со маска. Не можеш да ми... Не. И маската ќе помогне, нели, многу подобро, нормално ако има филтри, така, тоа. Збора маска со филтри. Иначе маска со за пием честички. Ја користам такви, не штедам пари за тоа, бидејќи знам дека еднаш се извозев и после грлото ме рендаше. Страшна работа. Катастрофа, мислев дека грип фатив, проблем. Ставија маската, нека се смеат колку сакаат, но ја немам проблем. Да. И исто искуство имам така и по тоа почувствував дека ја викам ајде можда би јас сум се вообрат за нешто. Са Балината тргнавме за Зелениково, па од Зелениково отидовме до Гумалево. Со велосипеди? Со велосипед. И са Бајле кога тргнавме 6:30, немаше собраќај, викам, па добро, ова не е така страшно. Добро. Назад се враќавме негде околу 2,5-3 часа. Па тоа беше нешто страшно, цело ној воздух чист што го издиша, што си знадишав едно друго, што го наполнив организмот на враќање, тоа беше еден хаос од возила, камиони, автобуси, се покав 3 пати никош повеќе не отидов. Во најмала рака, ако не фенси, нека отидат у Хубо маркет, нека отидат у Бриколаш, оние работнички не филтри буквално што се продаваат и со такви. Нема срам денеска. И таложењето е веќе страшно. А ние знаеме, ќе повторим уште еднаш, дека организмот се чисти на 4 начини, мажите 5, жените од токсини, што ги збориме, тоа е исто страшно. Полека и убаво објасни го. Како се чисти организмот? Значи, преку дишењето, добро, преку потењето, преку крачата, изметот, а жените и преку циклусот. Тие се 4-5 начини како човечкиот организам се прочистува. Дали оние приказни, земете ги овие средства за прочистување на организмот функционираат? Има се повеќе дека се тоа приказки за мали деца. Значи, зависи во каква состојба организмот. Ако е здрав организмот, вие сами ќе си приметите дали се чувствувате добро. Еве, црниот дроб, само што се прикажа, е најбитната работа. Он е главната хемиска лабораторија за која дури и самите медицинари векаат знаеме само дел што се случува таму. Исто и со панкреасот или гуштерач, или не знам како се вика. Панкреас одлично кажавте. Панкреасот лачи преку 100.000 ензими во организмот потребни. На медицината и се познати само 5.000. Останати 95.000 секојдневно ги осознаваат, нели после некој си дали обдукција или после некоја си состојба во која што организмот се изборува со нешто и веќе вика аха, таму постои па тоа се лачи тој. Тоа се главните органи за прочистување на организмот. И за прочистување за целиот организам. Значи ако вие вас прочистена крвта и ви добро функционирате и срцето нема да се мачи, нема да има холестерол, нема да има наслаги. Холестеролот у принцип заштита на организмот од такви улези што се. Холестеролот ги се лепи на артериите и како вие по-лошо и храна внесувате, по-лошо живеете, така се поголеми наслагите. Значи, пак ќе кажам, нели, една чаша виски или една чаша раке толку ќе ви помогне, нели, да се малце да се пројади крвта и да добиете подобра циркулација. Меѓутоа веќе втората, третата, четвртата веќе тоа е прави страшно. Отров. Имате проблем. Кај виното исто, една чаша вино е супер, втората е пријатно. Така да ние треба во све умерени да бидеме. Не, потполно те разбирам, кога една клиника во Франција на гастроентерохепатологија на своите пациенти ја проучува, вика, во секојдневната исхрана најквалитетно, али една чаша вино на ден. Така на ручек. Апсолутно. Нема доручек, нема вечера, на ручек со храна. И една чаша, 2 децилитри, толку е целата приказна. И не мораш да испиеш цела. Тоа им е целата поента, значи и за најмлади заболени, постоперативни и така натаму, но ништо повеќе од тоа. Тоа е вика лекот. Над тоа е веќе проблем. Апсолутно.
И луѓето заборават, се извинувам, значи заборават само ние домашни храни што ние сме ги подготвувале нашите баби, дедовци и така натаму. Порано во секоја куќа висело по пиперки, сем пиперките виселе ореви. Значи, оревот има толку многу минерали, толку многу витамини, нутритивни вредности и така натаму, ние веќе сме го заборавиле. Нормално. Ама го јадат и денеска оревот, само го јадат со уште 300 глупости и после нема ефект. Тука ви е бадемот, тука е лешникот, тука се фстат, ајде фстакот и индискиот орев не бил дел од нашите код нема, али секојаш сме имале бадеми, ореви и лешници и така натаму. Може ли самата исхрана да делува на подобрување на состојбата, бидејќи знаеш што, многу лесно, еве и лекарите ќе ми кажат, Јанко, ти си под стрес. Добро, што значи тоа? Па се нервираш. Добро? Што ми препорачуваш? Да не се нервираш. Како тоа викам? Што ми ја предизвикува нервозата? Надбубрежната жлезда и така натаму. Океј, како да ја контролирам? Тоа вика, стварно не знам. Онда викам, те молам, прекини да ми избориш, не се нервирај. Менаџирање на така. Да, или дај ми рецепт, лек, напиши ми, или да идеме на хирургија чешмиче, да ставиме вентилче за адреналинот. Така. Или не ми викај, не се нервирај. Кога ќе живеам негде на планина кај што нема никој, нема се нервирам. Или на Ипсос на крв. На Ипсос, да е. Јорго, ти делец, галајсте ендакси. Да. Ники, мораме да направиме пауза, еден час идеме веќе со разговоров. Не, брзо помина, нели? Но имаме уште толку, па ќе споделиме информации. Но ќе збориме за супер бустер, имунобустер, кој страшно помага на организмот и го имаме кај нас. Така? Апсолутно. Одиме режи. Имунитетот, диабетот, гојазноста. Што предизвикува што? Дали самата дебелина го уништува имунитетот или лошиот имунитет и лошиот живот доведува до гојазност? Од каде почнува? Од каде треба да ја фатиш промената пред да фатиш, бидејќи многу луѓе имаат проблем и знаат дека ако ослабат, се име подобро. И дишење, и спиење, и здравје, и интимен живот, сексуален живот, буквално, ментално, фокус, концентрација, подобро се чувствуваат, само доверба се доаѓа. Но, од каде почнува? Од каде почнуваме? Прво, од имунитет или од што? Значи, имунитетот доаѓа како нуспојава позитивна, да кажам, кога ви имате здрав организам. Значи, број еден проблем во светот, посебно во Америка, е зголемената телесна тежина. Тие веќе стануваат и сериозни социјални проблеми, заради тоа што тој често се разболува, не може да ги врши работните задачи, веќе самиот се чувствува лошо, често пати паѓа во депресија, самиот движењата, моториката, све му успорено, и таму веќе има цели програми, цели веќе хали се полнат со луѓе кои ги мотивираат на еден начин како да е намал. Значи, они имаат програми веќе спонзорирани од владата. Значи, не е само диета, туку веќе и, како да кажам, практична настава, идеолошко, психолошка. Значи, не е тоа само земи и јади. Така е. Што треба. Значи, имаше, јас ќе го кажам како анекдота, кога дискутирале двајца професори, нели, едниот бил од Сорбона универзитетот, другиот бил од Харвард универзитетот, и нели требало тоа да биде за посмев. Он кажува, да, вика, вие пропагирате на Харвард универзитетот джогинг, телесни вежби и така натаму, а вие, вика, кажувате тука дека треба да бидете умерени во ова и во ова. Од вако, вика, да,
Ние на Хаврат тоа го кажуваме джогинг и он кажува тој човек ви умре на джогинг, тој ви умре на таму, тој ви Па човекот што го измисли джогингот французинот умре на 54 години. Меѓутоа вика меѓутоа тој умре здрав, нели тоа беше како смешка, така нели за да не се мачи. Значи измачувањето на организмот почнува во секој сегмент, посебно со прекумерното. Вие не се дебелите преку ног сте легнале 80, станувате 120 кг, значи тоа постепено ви се случува. Нагомилувањето на депоата, пред се не рековме нередовната исхрана. Па после тоа стресот. Па после рековме тоа што го конзумирате, преголеми количини на шекери, јаглени хидрати и така натаму, несразмерен баланс на дневните потреби. Значи тоа сето тоа прави да организмот влезе во тој алфа состојби, после е непослушен и после реагира како што сака, пред све ставајќи на страна. Вие кога ќе му внесувате нон-стоп, тој ќе го исконзумира. Има потреба од ритмичко внесување на енергија. Вие кога ќе му внесете енергија која е процесирана и не може он да извади од неа минерали, витамини, микро и макро елементи и нутритивни својства што е потребно за правилно развивање на организмот, вие му стварате само шекери, шекерите се еталоджот и вие правите депоа неверојатни. И после добивате еден тотално неупотреблив човек. Но има луѓе ќе речат, па ја не јадам шекер, а дебел сум. Да. Но забораваат дека во суштина лебот, брашното, тестенините, сето тоа, компирот, сео што содржи скроп, е проблем и треба да се стави во контрол. Значи, вие дневно имате потреба. Треба 35%, 40% да ви биде и 50% јаглени хидрати. Меѓутоа, кои јаглени хидрати? Имате потреба и 15%, 10 до 15% масте внесете. Имате потреба да внесете и протеини. Значи, сето тоа мора да биде во баланс. Значи, вие балансот кога ќе го расипете на организмот, му го расипувате и метаболизмот, кога ќе се наруши метаболизмот, тешко се враќа. Морате да бидете внимателни. Преку ног телесната тежина не се намалува. Значи, сите оние Значи еднаш идење на свадба можеш да се контролира. Еднаш идење на свадба можеш да си дозволиш што сакаш да направиш. Ама да продолжиш со тој начин не збориме и после засимнување на килаж. Бргу се става, вие лоши навики ако направите за еден краток период лошите навики не се од јадењето, лошите се од психологијата. Апсолутно. Еве на пример. Од навиките лоши, нели? Човекот има многу лоши навики. Иначе најголем проблем е да ги смени од навиките, нали? Но тој веќе психолошки проблем. Така е. А постојано да правите иста работа да се очекува поинаков резултат, тоа нигде го нема, нели? Веќе ви кажам. Јас сум дете растено пред телевизор. И на телевизор грицкаш нешто. Така, грицкањето е страх. Значи, мене животот ми го спаси оваа диета, кога ослабев 30. Што беше морално, така е. Страшно се чувствува, страшно изгледав и јас сум благодарен заради тоа. Земав кредит, платив кредит и страшно ми се исплатеше. Но што се случува? Имам мал ребаунд од скоро 5 килограми. Каде ми е проблемот? Навиките кои сум ги имал со децении наназад повторно се враќаат. Тој психолошкиот фактор. Што е најтешко да се исконтролира, нели, карактерно. Значи, ако работам нешто на компјутер, не е проблем. Но седнам ли да гледам филм, отидам ли во кино, ја не можам ако нешто не конзумирам. Дали да е пуканка, дали да е ова. Значи, не можам да ти кажам, го губам фокусот и сваќам дека е психолошки. И сега мене ми треба... Значи, сватив дека во оваа програма мене ми треба некој да ми е не знам како ментално, бидејќи ментално психолошки е проблем сам да се контролираш. Тоа е исто како да му кажеш на зависник од кокаин, бидејќи шекерот ги дразни истите центри кои кокаинот. И човек кој ќе се навлече на кокаин или на шекер, тој кој ќе има потреба од тоа, тој не може да се исконтролира, тој нема рационална све. Вика, апсолутно. И како викаат? Еве да ги отворам телефоните, што ќе рече? Ама мене душата ми сака. Да, ми бара душата, да. А не е тоа душата, тоа ѓаволот ти бара. А ти мислиш дека е душата. Добра е констатацијата, секогаш во една таква позитивна конотација, меѓутоа луѓето треба да бидат многу повнимателни. Со зголемувањето на телесна тежина и на органите се лепат масите, нели? Тие не може да функционираат правилно. Се собираат токсини, нели? Зборевме за остипацијата или од запекот. Нередовно е празнење, стануваат мрзливи цревата. Значи, тоа е еден процес кој не се случува преку ног, меѓутоа и не се запира преку ног.
Значи луѓето мора да внимаваат повеќе на тоа. Нели изборевме кои се сем стресот, што го кажавме, недоволни телесни вежби, секојдневно едноличната исхрана, нели? Она е најубаво вие кои ќе отидете во кафеана или ќе отидете во некој се дајте кебапчиња, дајте плескавици или не знам тоа процесирани храни, што и после вие тоа е добро, можеби да направите некој систичок, кога веќе морате тоа да направите. Но тоа на редовно се јаде. На редовно, порано. Редовно е бурекот, така, редовно така. е геврекот, редовно е чоколадцето, ама не све е тоа помалце. Ама све е тоа, душата ми сака. Па чекај да намачкаме од мајонезчето. Па еве малце едно. Да резимираме една работа, порано на пример кога постоја големи индустријски, да кажам фабрики, индустрии, на пример како што било Охис, металски завод, железари и така натаму, таму имале мензи, во кои мензи веќе се правило точно што се вика по јус или точно димензионирано, апсолутно стандарди. Или ние во војска што јадевме. Или во војска точно дадено маренда измеѓу, значи во војска имаме доручек, па имаме маренда, па имаме ручек, па имаме ужинка, па имаме вечера. И како не качив килограм. Па да, и нонсто сме надвор и тоа сериозно се најадував и тоа. И тоа јадење и репете можеш да земеш, нели? Така. Значи не било тоа, било баланс помеѓу внесот и излезот на, ако тоа е првата формула која се прави. Збориш, ако внесам 2000 калории да потрошам 2000 калории. Апсолутно, така е. Арно, ама 2000 калории да ги потрошиш е страшно. До врв на водно колку е? 500 калории. Па така, неши, кога или возење точак таму 20 км исто, така некаде околу 1000 калории ќе потроши тоа добро возење со запињање. Но човекот и да не делува, и кога се помлад метаболизмот, бидејќи е жив, он троши одреден број калории, но мораме да се придвижиме и да му помогнеме. Так, имаме тело кое е направено за движење. Значи и нели процесирано. Значи често пати се случува нели сега со нутрибуле да се прават течни храни и така натаму. Значи мораме да не стане јасно дека нашиот организам створен да ја преработува храната. Значи вие да ја исконзумирате и јаболкото свежо, да го исконзумирате и нашиот организам заради све, нели? Целулозата и затоа ние ја преработуваме. А во тие шејкови значи, знаат да се концентрира, нели ќе ставиш 2-3 јаболка, 2-3 банани, 2-3 ова, количината на шеќер е енормна тога. Така е. Или кога ќе се свари морков, нели станува поблаги. Значи сите тие работи во баланс треба. Затоа и сега на пример зимно време имаме едни производи цитрусни овошје кои се побогати со С витамин, кој е многу попотребен и како антиоксиданс и како витамини за организмот за да може да се избори со вирусите и со прехладите и така натаму што се. Значи витаминот С е многу битен. Д и С секогаш се тие најдобри. Што е таа приказна која се повеќе деновиве, периодов, има едно освестување, да речеме, последниве 10-15 години, дека одредени храни, одредена храна, одредени продукти го поттикнуваат до навистина, не само како приказна, току навистина онака неверојатно добри перформанси дава кога е во прашање имунитетот. Так. Еве, искрено да ти кажам, кога почнавме овие гостувања, барем еднаш годишно да ги имаме, мене ми беше фасцинацијата заради диетата, ти упорно ми збореше за риши, за кордицепс и така натаму. Морам да признам дека бев скептик. Еве признавам, јавно бев скептик. Еј, сега приказки, сега риши, ово, она, еве таа риши, печурка овдека, некоја, во форма. Тоа е во природна форма. Да, печурка, во природна, како изгледа. Има и поголема, нормално. Арно, ама, што се случи? Се случи, имав здравствен проблем, каде што никој не успеа да ми помогне. Ја промовирав овде разноразни продукти, арно, ама, не успеа. Некоја стара саобраќајка, ја имам изгубено слезината, која ме оперира, кој знае што ми правеле. Ја се навраќам дека со децени имам проблем гастритичен. Ама како стареа, Марно рече, како ќе старееш, се поголем и потежок проблем е. Да на крај земав терапија, која беше предвидена до 40 дена, еднаш годишно да ја пијам по 3-4 пати. Па таа почна да ми смета. И на крај во очај ти се обрати в тебе, ти ми се изнасме и ми рече, па земја реши, да. Реши и тоа. кордицепс, така е.
во комбинација со кордицепс и С-витамин. С-витамин, кордицепс и најмногу ајдучка трева, чај. Ајдучка трева. Ајдучка трева. Ја морам да признам дека еве навистина со години си го имам тој проблем. Мислев дека навистина ајде ќе пробам, можеби ќе се овакво. За една недела мене ми се подобри ситуацијата, ја сега немам никаков проблем, па и чаша Кока-кола да се напијам. Што ми беше невозможно заради сето тоа. Што е тоа кај таа печурка што толку добро делува на имунитетот? Бидејќи, еве ме гледаат гледачите, секоја вечер сум тука. Најголем проблем што ми е со со мене малце вирус, ќе ме фати грлото, катастрофа сум. И тогаш морам или вибрамицини или нешто да се инхалирам. Пробав, откако ми помогна решито, пробав со ова. И сега, знаеш како, мене ми е глупо, бидејќи, знаеш, ова е реклама, ова е продукт, ова се... Ама, ја, знаеш, секоја вечер сум тука и само со мојот каков таков авторитет тврдам и убеден сум дека ова стварно помага. Еве, искрено, после години, нели, ја формално ти климав со глава, да, добро, во ред, ово, наваму и таму, но откако го почувствував на себе и сега ми интересира живо да ги повториме тие работи. Што е тоа? Зошто оваа храна? Зошто не гравот? Зошто не е морковот? Зошто не е лукот? Што е ова чудо од супер храна? Значи, констатацијата ти е сосема на место. Скептицизмот постоеше и кај мене. Јас се сретнав со оваа печурка медицинска уште пред 15 години. Почнав да испитувам, нормално, нели, јас сум технолог по струка. И испитувањето на билки и на чаеви секогаш ми било омилено, посебно чаеви и печурки. Меѓутоа, испитувањето да слободно. Испитувањето беа после тоа мотивирани и од една моја блиска братучетка, сестра да не кажам, која заболи од карцином на јајници и нели ние тоа го свативме како смеа, меѓутоа беше во прашање што како го свативте како смеа. Па ние се сваќаме како смеа и све ни е интересантно и све ни е смешно. Ја поздравувам Моли, ако го слуша и ако го гледа ова. Чекај, она е сега после 15 години. Па така нас кога ќе ни кажеш нешто, знаеш, оној се разболи од тоа, ние прво гледаме како смешно, нели? Како може да ви смешно? Па така, ние такви сме по природа и така натаму. И сега не ја сваќавме сериозноста на тоа, нели, како кажува вака онака. Меѓутоа, кога видовме дека тоа навистина се земало замав, Бог да чува и да брани, какви луѓе сте. И секоја ви често у позитивна смисла. Такви сме и мислам дека и тоа е добар и пристап пред времето. Сега ние видовме што, меѓутоа, нели, ѓаволот ја однесе шегата и видовме дека тој дека не треба драматично да се зголеми имунитетот. И пристапивме канцер, за лечење на канцер битен е имунитетот? Апсолутно. Значи организмот, значи кај канцерот, тоа се ние клетките, нели, прво се случува, нели, како полипчи или се како некоја раничка или како црна дамка и така натаму, па таа се шири на органите, па тие органи се шири од еден на друг орган иде и влегува од прва фаза, втора, трета и така дале. И нели постоперативно беше кај незе, меѓутоа што беше поголемиот проблем. Нели против лекарите кои имаат своја хемотерапија и крај, така, своја систематизација на делување во такви случаи, нормално мора да има хемотерапија, мора да има тоа ова и сега беше проблемот како ние организмот да добие толку силен имунитет да може да се избори со хемотерапијата, заради тоа што сем што се уништуваат канцерогените клетки, се уништуваат и здравите клетки. Значи ние требаше еден имунитет да направиме да биде сосема силен. И тоа ми беше мотив. И јас самиот бев скептик дали таа работа навистина помага, зашто кога читав во литературата за гранодерма луцидум, тоа за реши, таму пишуваше тоа помага, како да не една зареме возможно, да, како у каубојските филмови, магична вода, све лечи. Така натаму. Меѓутоа, тоа го видовме не само на неа, која сега има 53 години во прави 53 години на 17. Не кажу на жена колку години има. Добро, 23 така години. Убава и фина, така да нема да никој да ја даде ни 40 дека има.
Меѓутоа, многу организмот за брзо време и се ревитализираше, стана посилен и оние работи што треба да се случат кај некој побавно, кај не да се случија. И нормално, постоперативно, симптомите бргу исчезни, бргу организмот се засили, бргу се врати така натаму. Ова некој ќе рече, чекај, па види, тоа е од терапијата, како можеш да докажеш дека е тоа? Какви се твоите искуства, бидејќи долго време работиш со ова, со други луѓе кои го конзумираат? Што ние имаме доста големи, ке повеќето луѓе во вашиот Health Club го користат. Луѓето што користат тоа за подобрување на името, толку драматично го подобрува имунитетот, да организмот веќе поинаку, значи тие приметуваат не само по хемотерапија, по тоа подобро јадат, подобро им е празнењето, исфрлањето на токсини им е, сонот се, така е, апсолутно. Значи точно има делува на симпатичкиот и парасимпатичкиот нервен систем како дел од вегетативниот. Зошто? Што е тоа? Го релаксира. Ама што е тоа во ЛСД ли е, што е? Печурка е, мора некоја она, како викаат србите, гливе лударе, а лиса како отиде, лапна печурка и отиде. Значи трите основни главни активни компоненти се полисахаридите, трипентеноидите и полипептидите внатрешно. Тоа се активните компоненти во реши печурката. И плюс тоа има германиум и за сите оние што не знаат, основна компонента во Г132 е решито, тоест германиумот кој е изваден од решито. Решито содржи најмногу германиум од сите билки, содржи 2000 ppm или parts per million, во однос на неа, кај нас лукот, кој исто така содржи германиум, содржи 50, така да можете да видите. Значи, лукот е добар, али треба да изедеш кило лук за да го имаш количината. Да. Знаете, германиумот е најсилниот антиоксидант. Како викаат, лук јади, вика, ќе имаш помалце пријатели, али подобро здравје. Туку германиумот, значи, тоа, ова се клучните состојки. Збори ми малце за состојките, што, како делува и во која комбинација. Значи германиум, знаете, дека најсилен природен антиоксидант, кислороден катализатор, ја зајакнува способноста на крвотокот да пренесува кислородот низ него и тоа за 1,5 до 2 пати повеќе. Врши детоксикација и ја враќа енергијата. Значи, тоа е основната работа што има германиот. А трипентеноидите или активната компонента што има во решито, што беше и моја магистарска тема, тоа беше магистарска тема ми активни компоненти во медицинската печурка реши. Значи ги донесо печурките, да, апсолутно. Се дружиме толку време, ама ова не го знаев. Тоа и испитувањата, истражувањата ги правев со помош на професорот Караделев Ѓорги од Природно-математичкиот факултет, кој ми даде примероци на реши Ганодерма луцидум најден и во Македонија, и професорот Ѓоше Стевков, професор на фармацевскиот факултет, кој беше задолжен за решито и беше мој коментор за решито и нормално професорите од Технолошкиот факултет од Велес. И ние изработивме и правевме ХПЛЦ на активните компоненти што се наоѓаат во сите. Значи имавме преку 10 примероци, нормално имавме и од капсули, имавме и чисти свежи примероци и гледавме колку е процентот на ганодермна киселина. Ганодермна киселина се јавува само во решето. Чекај, јас сум шокиран, Миодраг, затоа што мислев, сваќаш, денеска имаме многу просветлени лекари, советници за добро здравје, кои виделе на YouTube, прочитале и така. Ова е сериозен, ти со сериозен научен пристап си влезен во ова. Тоа беше рамни на докторат. Луцидум е печурка на латински? Ганодерма луцидум е називот на оваа печурка, а не е називот за печурка. Не е називот? Не. Зашто што луцидум и луцидно? Е, така, да. Чекај, свежа ова да е овака? Да, може. Кој знаш што ќе биде, не. Си ја пробал свежа? Да, па горши вкус има, да, како не, се сум пробал. Да, горши вкус има. Ама немаш, да речам, халуцинации, не правиш. Не е лудар, она што дискутираме. И ние со ХПЛЦ-то докажавме колку и тоа големи пикови имаше, зашто во спектарот Што е тоа ХЦЛ?
HPLC. HPLC? Значи тоа е инструмент за испитување на некој си состав. Се става стандард таму. Хроматик, така, да. Спектрометар, предпоставам дека се работи. Така и се вика high pressure Добро, во ред. И така да со HPLC-то ние добивме едни пикови на повеќе ганодермни киселини што се наоѓаат, значи во самата реши се наоѓаат повеќе од 10 ганодермни киселини како алфа и така натаму. Ние гледавме основната што е и во повеќето производи видовме големи пикови. Таа е у принцип трипентеноид, таа е носител на мокноста на реши печурката и таа го ствара имунитетот со тоа што има и горчив вкус има. И таа ги враќа у принцип реши да помага да се врати функцијата на сите органи. Поверен. Како се вика состојката? Ганодерм, трипентеноиди. Трипентеноиди. Да. Зошто трипентеноидите прават буст на имунитетот? Така. Тоа е добро прашање. Секогаш. You're welcome. Да. Значи, што се случува во организмот? Значи, кога има намален имунитет, значи тоа е еден комплекс на, значи тука имаме и полисахариди и така натаму. Значи, што прави, како бустира? Значи, вие кој содржи внатре силен антиоксиданс, така? Добро. Значи, во самиот состав го содржи најсилниот антиоксиданс внатре. Така да тоа се кога ќе имате вие добар прочистувач од токсини, кога ќе имате добар прочистувач на масни наслаги, кога ќе имате јак антиоксиданс, значи вие сте ги направиле сите работи да организмот ја добие силата. Кога ќе ја добие организмот силата, или пред тоа рековме, каде иде главната мок? Преку Т и Б лимфоцитите. Така, Т лимфоцитите се формираат во тимусот, Б се формираат во коскената срж. Значи, циркулацијата е подобрува. Наслагите што се на крвните садови ги прочистува. Го релаксира имунитетот од непотребни работи и така имунитетот ги ревитализира сите органи. Значи, ги прочистува. Не е некаков вештачки, хемиски состав кој таа печурка го има, па го пумпа. Напротив, го релаксира организмот од клучните работи кои го гушат имунитетот. Добро те разбрав или има уште нешто? Апсолутно. Значи, во традиционалната кинеска медицина, од каде што потекна овој производ, двата најбитни органи се црниот дроб и панкреасот. Значи, ако тие функционираат како што треба, целиот организам функционира како што треба. Фабриката за прочистување. Значи, тој делува како еликсир на, помага да се исфрлат токсините, помага тробните наслаги да во организмот по артериите и по вените да се растопат, нели? И да можете вие како токсини таложени на црниот дроб преку дебелот црв да ги сврлите. Значи на тој начин кој ќе имате вие добра пробава, кој ќе имате релаксиран симпатички нервен систем, нели? Симпатикус и парасимпатикус, како дел од вегетативниот нервен систем, кој имате добар антиоксиданс во организмот, значи не се случува да имате слободни радикали во организмот, го зајакнува целиот организмот, таложењето на масите во органите го стимулира организмот, не рековме прочистувањето да се поти, дишење, да внесува поише кислород со германиумот, нели врзува поише кислород, оксигенизација подобро и вие сте го решиле проблемот. И така станува еден акон. Значи, како што рековме, симптомите што го нарушуваат имунолошкиот систем беше, нели, стресот, нередовната исхрана, неправилната исхрана и така натаму. Вие кога ќе внесете, веќе внесувате тука едно чудо минерали, макро и микронутриенси кои се потребни на организмот. Содржи нормално и Б витамин, и С витамин, и Д витамин, и сите останати, вака врши симбиоза на сите останати. Значи, главна филозофија ова е да ја врати функцијата на сите органи. Кога правилно функционираат органите, и целиот организам функционира правилно, нели? Зошто го купуваат? Еве, често пати доаѓам кај вас, се консултирам, си купувам производи, ми помагаат овие производи на Продимет да ја одржам тежината или да ја контролирам и така натаму, очигледно толку сум овакво, значи лесно е да се ослаби, али тешко е да се одржи. На вистина морам да признам, нема полесна диета, ама сите кој било каква, дали била хроно, дали било оваква, дали било онаква, има тој ребаунд систем. Но
често пати кога доаѓам таму, гледам луѓе кои уопште не се занимаваат, не погледнуваат, не прашуваат за диета, за слабење, доаѓаат, купуваат, реши. Ти постојано ми викаш и изгледа ја не те слушам тебе добро. И може би сум така малце и арогантен, па се правам паметен. Велиш дека ова се зема по потреба или ова треба да се зема редовно? Што вели традиционалната медицина, што велиш ти? Значи, ова треба да се земе редовно, за да нема јас најодговорно тврдам дека секој нешто ќе земе само по 3 дневно, нормално, кој нема никакви имунолошкиот систем и плюс со додаток на С-витамин, може значи како С-витамин да земе и портокал, и лимон, и пиперка или било што содржи С-витамин, дека тој толку ќе го закрепне организмот и ќе го подобри имунолошкиот систем да нема да има никакви проблеми за времето на настинките и така натаму. Самиот ќе примети и ќе спие подобро и пробавата ќе му реши. Значи секој од различни причини доаѓа тоа. Знаеш колку е опасно ова што го збориме? Гледај сега. Па тоа и одговорно го тврдам, да што искуството го кажало, тоа јас бев скептик, па нормално ќе ме контролираш, бидејќи пази се. Паузи ќе правам у емисијава за празници. Не, ама нема да се разболам. Значи ќе ме гледаат. Ја минатата година ни еден ден не земав заради грип. Земав заради грип? Не земав. Никој не памти. Не. Стварно грип не ме фати. Ама не поврзав. Ти ме буташе со ова и ја по навика го зема. Мислиш дека ова е тоа што ми помогна? Апсолутно. А веќе кога има сериозни нарушувања, веќе треба комбинацијата од кордицепс и реши да биде 2 грама дневно. Значи, што е па кордицепс? Кордицепс ќе збориме сега. Да завршиме за решито. Значи комбинација мора да биде. Значи ова е имунобустер пред се. Апсолутно, исто и кордицепсот со тоа разлика што кордицепсот има уште некои си работи што ги прави кон организмот, тоа е оксигенизација дополнителна на организмот. Ако ги имате повеќе оксигенизација на организмот, ви доаѓа силата. Значи, ова не качува притисок? Апсолутно не качува, го регулира. Значи, сем што е имуностимулатор и имуномодулатор, што е? Значи, кордицепсот помага да вие добиете енергија повеќе. Значи, далечната 90-та подобар транспорт на кислород. И собирање на не само да овака, значи, зашто служи железото? Железото служи да вие кислородот од воздухот го земете во организмот и да добиете, да го оксигенизирате. Секоја клетка да добие правилна количина и доволна количина на кислород. И за да добиете повеќе енергија. Тоа го прави кордицепсот 30% повеќе. Значи, кордицепсот у принцип го потребуваат најмногу, нели? Луѓе кои имаат потреба од енергија, веќе ние сите имаме. И возрастни луѓе, да не кажам стари луѓе, кои се чувствуваат нели уморно, немаат енергија, и спортисти. 93-та година Юксија Ванг на светското првенство во Штутгарт го прави светски рекорд на 10.000 метри. Значи не се 100 метри 50 или 200 или 500, на 10.000 метра за 42 секунди го подобрува светскиот рекорд. Значи, да 42 секунди да подобрите, обично рекордите се 1, 2, 3 секунди, 42 секунди. Тој рекорд до оваа година не беше соборен. Значи, преку 30 години, да не кажам скоро, трае рекордот на Юксија Ванг. Зашто? Заради тоа што зимала во својата исхрана голема количина на реши, посебно на кордицепс. Нормално тука доаѓаат и допинг контролите и не успеале ништо да утврдат. И на крај... Значи на допингова нормално, дека е дозволено, тоа е додаток на исхрана, печурка смелена и направена. Не, знаеш зашто? Уште сеќавам со Пандев кога разговарав, например, фудбалериве на допинг не смеат кафе да пијат или кока-кола. Затоа што ако им се кофеинот, ако им се покаже, апсолутно го сметаат како допинг. Значи ништо такво нема. Такви стимуланси. Значи сосема природни стимуланси. Па можеме и стимуланси да ги наречем заради тоа што му дава енергија повеќе на организмот. Имаше една слика што ги зема двете слики тука што еве ги собирачите на кордицепс, тоа све уште рачно се собира и цената во светот се уште тек ќе расте, така зашто сите ја сватија потентноста на оваа печурка. Еве како изгледа кордицепсот во природна форма. И таа дава, а иначе на Тибет се бере од 3 до 5.000 надморски. Прв пат сточарите виделе дека јак говедата пред одење на долги патеки, каде што морале да пренесуваат роба, конзумираат голема количина на кордицепс, а тоа го примениле кај луѓето и ги приметиле сите овие работи. Редуцира холестерол, го подобрува либидото,
го намалува шекерот, имунобустер, против старење, детоксификација и подобрува енергијата и мисловниот процес. Така и на овако. Имаше една слика за решито, само да објасниме, ама таа пратив на тоа фабриката кај што взимаме, беше пратена на Facebook. Океј, ќе идам на Facebook. Режија смени кадар, дај го Мики, поубав е од мене. Така да кордицепсот помага и исто, нели кажавме дека решито содржи ганодермна киселина, како ендемска и позната само за тој врст, во кордицепсот содржи кордицепсна киселина. Еве го тие се, значи што сакам да кажам. Овие се некои си реликвии кои ги употребувате од тие сликите. На сликата ова се наоѓа столбот, се наоѓа на Тиенанман скверот. Ова ми ги испрати, овие ги отвори. Да, ова е за решито. Гледате од страна постојато ние реши нацртани, од страна тие се символот на реши. Тоа е символот на реши, или се викат Fortunate Cloth, или облачење на среќата. Значи, толку ја гледале потентноста кинезите во својата на решито, што на столбот каде што има само 3 работи поставено, тоа е лавот со глава на змеј, еве тука може подобро да се види, е поставено и решито за да се покаже мокност, еве тоа да се види тука најдобро. Значи толку сакат да ја прикажат својата мокност. Ова е една реликвија. Ја глорифицираат печурката. Апсолутно. Во нивната, еве го ова е Рио, ова е као ние икончиња што си правиме или што си прават луѓето други, да кажам, длаборези, они решито го стават на седа, тоа е обликот на решито на левото и на десната страна. И тоа ги прават од жад, ги прават од злато, ги прават и тоа како домашна реликвија. Еве може овде да се види многу подобро. Значи, символот на мокноста ја прикажува реши. Здравје и долговечност. Апсолутно. Затоа и беа интересантни. Значи, кога сакате во некоја си куќа за влез во дом или за добронамерност или во сватови кога одите, се носи тоа како еден символ на долговечност, на благосостојба и така натаму. И во својот назив има различни називи. Се одгледува решито или се бере на... Сега веќе се култивира и тоа е добро што се култивира во органски третирани површини. Значи, тоа е најбитно во планините, во дождовните планини на планината Ванг, што е во близина и таму се култивира, посебно се прават, нормално тоа расте на дабово дрво, кое е во фаза на полураспање, таму се метнува мицелиум, тоа е семето на реши печурката, и од таму значи се прават природни услови да има и таму после тоа се контролира нормално оштетници и така натаму за да добиете производ кој ги има сите овие потребни витамини, минерали и така на активни за да компоненти. не отворам телефони, бидејќи луѓе ако почнат да се знаеш како ќе ти бара секој посебен рецепт за својата болест. Еве да прашам. Ние не би сакале да се бавиме со болести, ние сакаме имунолошкиот систем да го подобриме, а со самото тоа луѓето дали имунолошкиот подобрување на имунолошки систем кај диабетичар може да му помогне? И за кој тип диабет? Вака се за тип 2 диабет, значи може тоа со храна да го направи, може со реши, може со кордицепс така натаму. Кај тип 1 дали мора да биде внимателен. Кај тип 1 мора да се внимава. За тип 2 кој е најчест, нели? Зашто тој се добива од стрес, од преголема тежина и така натаму. Тука веќе може да се делува и може многу да помогне, дефинитивно. Заради тоа што јас донесов едниот облик на за канцер, рековте, ја спомнавте и да, имаме ние, тоа ми е братучетка, имаше после и од жена ми братучетка и ослена, исто имаше канцер на јајници, имаме една плејада на луѓе кои имале канцери на други органи, меѓутоа главната филозофија не е лечењето, не нормално, тоа не е лек. Значи главното е дека имунолошки систем толку многу се подобрува, да организмот сам се изборува со таа работа. Вие мора да му помогнете на организмот да може се ли бустира. човек со извонреден имунитет да заболи од канцер? Прашање. Значи, генерално не може, не би требало. Тоа вие кога... Значи, само падот на имунитетот доведува до болест. Така, нели, првиот одбранбен механизам, паѓа доле, а ние како го нарушуваме? Нели, викаме, прекумерна храна,
лош животни навики, бла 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 и така натаму. Но нели постои еден биоритам, Миодрак еден биоритам на успони и на падови. Дури постојат нели они одамна со децении исцртување кога ќе ти биде висок имунитетот, кога ти паѓа и така натаму. Но дали можам ја константно и постојано да бидам у висок имунитет? Дали е тоа возможно и дали е природно? Бидејќи ако тие синусоиди на некои природни параметри се поставени, нели? Добро прашање. Затоа и називот на решито е дека има функција на имуномодулатор. Значи он сам го модулира. Значи не го прави он да имате супресивен имунолошки систем па да ви се јават разни други проблеми. Значи тоа е како додаток на исхрана, значи не е тоа хемија. Значи он само му дава на организмот она што му е секојдневна потреба во одредени количини. Вие немате тука зависност, немате претераност во него. Дури цело кутивче може да го испиете, ништо нема да ви се случи така натаму. Ја, да, денеска еве сега пред камера испит 2. Денеска сигурно уште 3-4 испит. Ама иако нема потреба, но јас се чувствувам подобро. Апсолутно. Не знам зошто. Може би е навика, може би ќе го смалам. Не е навика, така заради тоа што почињата да правилно да функционираат решито и кордицепсот го дават она што му е потребно на организмот. Значи како дискутиравме? Ние дискутиравме на организмот што му е потребно, да биде релаксиран, да почне празнење добро да врши, да може токсините да искачат овако, добар антиоксиданс. Супер оксид дисмутасе е единствениот ензим кој се содржи ензим што се содржи во решето. Готово ќе земам сега и кордицепс. Така да енергијата е таа што ќе го направи тоа. И организмот кој ќе му се стабилизира цел организмот, кој ќе се врати метаболизмот. Немам со што да исправам. Значи тоа е една работа која на секој организам му е потребна. Значи ова не е некоја измишљена. И најдобра работа што нема нус појави. Зашто друго го купуваат? Луѓе со какви проблеми доаѓаат, еве кога разговарате зошто кој го купува? Еве знам дека земаат спортисти, земаат луѓе кои се во бизнис и мора да е нели менаџерски стресови и така натаму им помага да не се клюка со алкохол, со кокаин или што ти ја знам, вака на природно да иде. Па нели како прават современи ушмрка и грамче и ги издржиме, нема проблем. Збориме за да немам последици. Никакви немам, напротив, долготрајно позитивни работи може да ми се случат од цело ова. Значи, како што констатиравме пред во дискусијата, дека и храната што веќе ја конзумираме ги нема оние витамини, минерали, микро и макронутриенси што се потребни на организмот. И вие кога ќе додадете нешто каде што има добра концентрација на микро и макроелементи, каде што содржи германиум, каде што содржи селен, каде што содржи железо, хром, калиум, калциум, натриум, све што е потребно, цинк, све што ви е потребно да еден организам правилно функционира, вие го добивате и тука немате вие проблем. Сега уште ова да ми кажете. Кордицепс не можам да го најдам по аптеки така како што можам кај вас да го најдам, може би го има. Не сум го. Но решито е доста расширено во последно време и го има па и во производи, па го има во ова, во она и така натаму. На што треба да се внимава? Добро прашање. Тоа е разликата. Еве, на пример, има кутивче кое е, не знам, 900 денари, па има исто вакво кутивче кое е многу поскапо, па има гел овакви кои се скоро 12.000 денари. И јас сум видел луѓе кои не прашуваат, вака сум се зачудил, па зошто го земаш, што не го земаш ова поевтиното, зошто најскапото? Што е зошто? Добро прашање, видите, јас ми отиде паметот, можеби немаше да го кажам тоа, да. Значи, решито што е тука е реши направено од целата печурка, значи од целото и од капата и од телото. Овде? Да, тука решито. Потоа имаме реши мелени спори. Тоа е семето на реши печурката, каде што како и секое семе, како што е лененовото, сусамовото семе, секое семе има повеќе енергија што треба да рти. Значи, од 1000 килограми реши печурки може да се направи 1 килограм само да се добие семе од реши печурката и тоа има повеќе активни компоненти внатре. Тоа е вториот производ. Третиот производ кој е, да кажам, со капитална вредност од реши производите, тоа е Гано Екстра, каде што се прави екстракт од семето на реши печурките со додаток на целата реши печурка. Тоа е направена комбинација и тоа доаѓа третиот, тоест четвртиот е совгелот. Тоа се прави со
една нова метода, тоа се вика суперкритична метода со CO2, каде што се растварат во маслен екстракт, да се раствара решид и се добива еден маслен екстракт во таа нормална суперкритична атмосфера и се добива маслен екстракт кој изобилува со активни компоненти, посебно трипентеноидите, и тоа драматично го подобрува имунолошкиот систем и така натаму. Да речеме, ако ја од ова треба да пијам дневно така, и тоа 3 пати по 4 како што и има. Да, од тие треба еднаш дневно. Па не еднаш дневно, и тие повеќе требат, меѓутоа има повеќе, значи ова на пример би требале вие да пиете 3 пати по ден кога сте здрави, така. Од тоа можеби ќе треба да пиете 3 пати и побрзо ќе дојдете, заради тоа што делувањето на решето е малце, нели, кога ќе почнете со обичното, ќе ви делува, на пример, ќе ви треба 2-3 месеца да се зајакне организмот, а со тоа можеби ќе ви треба месец дена со гама. Да не прашувам за воспаление на синуси, за воспаление на стомакот, за воспаление на простатата. Да, ние не знаеме дека нашиот имунолошки систем е кога ќе е силен, сите работи ги надминува, ги враќа сите органи правилно да функционираат. И да синусот да функционира, да не се таложат кај него, зашто нормално ќе се створат нормално за тие бактерии или кога ми рече кај когнитивните, извини што те прекинувам, затоа што веќе и истекуваме. Времето како оној часовникот што е позади тебе на Салвадор Дали што виси позади тебе. Може би не е во кадар, не знам, го навестив. Не е, добро. Кога разговарав со луѓе кои се занимаваат со аутизам, прво што ми рекоа, прво што им прават на децата заболени од аутизам е да ги детоксифицираат. Дали сте приметиле, дали има некакви совети сте прочитале, што впишуваат студиите при ментални состојби, при состојби на аутизам, дали состојбата на комбинацијата на кордицеп и риши може да ја подобри ситуацијата на детоксификација, подобро снадување, бидејќи ми рековте дека когнитивните симпатикус, парасимпатикус и така натаму, нервниот систем кој е директно поврзан со сите тие работи, колку он може да ја подобри или едноставно или да ја стопира целата работа? Значи, научниците од Јапан веќе многу одамна на Кинки универзитетот ги испитуваат делувањето и прочистувањето на организма. Дури во некои студии што се во поново време направени, прво што прават, вршат прочистување или клистир на цревата и на комплетниот дигестивен тракт и постигнуваат многу подобри резултати. Значи, прочистувањето на организмот е една од основните клетки да почне организмот да функционира, заради тоа што сите оние што се штетни микроорганизми кои се наталожиле во дигестивниот тракт, вие кога ги сврлите, вие добивате една нормално, таму има и корисни бактерии кои се во организмот, меѓутоа тие ги надокнадувате многу порано. Меѓутоа прочистувањето, посебно кога ќе го стимулирате организмот тоа да го направи, да го прочисти, тоа е правата работа. Заради тоа што секогаш, како што кажа, водата се зима од дебелото црво и вие треба тоа да го држите, да не кажам, најчисто што може. Кристално чисто. А организмот има механизми тоа да го направи. Рековме дека и риши и кордицепс го има на пазарот. Така е. Но дали овој тоа сакам да кажа, да, што беше прашањето, како човекот сега да знае. Прво и основно, според сите оние сертификати кои ги имаат добиено, стојат на производите тука, тоа е една од мерките. Второ е производителот што го произведува и една од најбитните работи е што во нашата држава постои Агенција за храна и ветеринарство. При секој увоз се вршат детални испитувања и нормално сите кои увезувате, веќе кажеме ние, имаме бројче таму на одобрението, под кој одобрение нас не е дозволено да го вршиме узвоз, а за да го добиеме тоа одобрение, должни сме сите сертификати да ги приложиме таму, да вршиме дополнителни испитувања кои е потребно, дали е тоа на факултетот за фармација кај нас или во Републички завод за здравствена заштита. Никакви додатоци, ова е чист производ. Чист производ, значи вие ако имате, сега на пазарот може понекогаш да се појави и дополнително да има полнител некој, нели, да ви се стави некој илитна глина или да се стави тој и да каже, ти имаш кордицепс со 250 мг, тоа е лесна, а јас имам кордицепс со 400 мг,
крема што во една мала капсула малце потешко да се Со глина. стави, што значи дека има додаток на некој полнител и така натаму. А ова е чист производ, нема никакви, овако ти е органски производ. Нормално сертификатите што ги имаме го докажуваат тоа нормално. Кај може да се испитувањето, купи ова? Ние моментално го имаме во нашата продавница на доктор Обис, што се наоѓа на улица Митрополит Теодосиј Гологанов 57 во близина на Католичка црква и на Мак Петрол, бензинската Автомотосојуз, и го испраќаме по карго до било која локација во Македонија. Се обраќаат кај нас на добро познатиот телефон 070 221 222. Тоа е, реши корисепсот и би ги советувал сите луѓе што имат било какви нарушувања да го подобрат прво имунолошкиот систем и нашиот организам како совршена креација може да се избори со тоа. Меѓутоа, да ти кажам, пред све треба да го слушајќи следат го твојот Себо, пример, прво да ја намала телесната тежина. Очигледно ќе имаме нова емисија за телесната тежина, Да. затоа што заслужено посветивме многу време. Да. Овие две ги отворив, нема да ги задржам, ќе му ги подарам на мојот колега кој има малце здравствени проблеми и нели и се надеваме дека ти ќе му кажеш можеби дозирање колку или сам нека се одреди, ако ги сака, ако не, со Господ напред. Во секој случај јас ти благодарам многу за гостувањето. Корисни работи слушнавме за печуркава, можеби ако има реакции пишувате, можеби ќе направиме уште една советувачка емисија каде што конкретно би можеле да поставуваат прашања, но можат да испратат и на вашиот мејл или на телефон, ќе добијат корисни или совети. на веб страната Ако некој на вас... доктор Робинсон. Да, секогаш. тука е Бисера и она е прилично стручна за Так, тоа. апсолутно. Благодарам уште еднаш, се надам дека споделивме корисни информации со луѓето. Сегаш сме ние отворени за соработка, дали е за намалување и контрола на телесната тежина и нормално производот како што е мелете за редовно и контролирано празнење. Или е за или за кордицепси за Бисера, реши. ќе дојдеме со Бисера, ќе збориме малце за правилната исхрана. Благодарам уште еднаш, се надам дека имаше добри корисни. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.